Сајмот на книгата повторпат се одржува на отворено, со посебни ковид протоколи. Се слави читањето на книгите, но поради пандемијата намален е обемот на посетителите. Издавачите велат дека оваа година е малку поинаква, но дека сепак се обидуваат да го зголемат интересот кај читателите. Дел од нив се задоволни и од интересот на читателите за домашната литература. На штандовите на сајмот може да се забележат книги за сите читатели, со најразлични содржини. Од детски приказни за најмалите до драми и светски најпознати книги. Се трудиме колку толку да бидеме што е можно повеќе организирани. Посетеноста за разлика од претходните години може би не е многу зголемена, но сепак има нешто, не е да нема ништо и да нема никаква заинтересираност, се додека има читатели, ки има организации, ки има вакви сајми. Или фокусот го има последниве години на македонски автори. Навистина ни е драго што читателите се повеќе се ги откриваат, ја откриваат македонската литература, имаме и супер преводи, така што очекувам уште еден успешен сајм. Очекуваме повеќе продажба. Како промоција имаме книга од нашата издавачка куќа, кој се на попуст и сакаме од луѓето да не посетат. Читателската публика е се повеќе гладна за пишаниот збор. Не носи во еден друг свет и добиваме еден нов видик на оно што ни се случува, велат организаторите на сајмот. Предвидени се повеќе од 33 промоции за време на сајмот на книга во сите работни денови и работното време е секој ден од 10 часот до 20 часот. Ги имаме сите можни детали на социјалните медиуми и на нашата веб страна, така да сите кои што се љубители и сакаат да го посетат сајмот може да ги видат информациите на време. Во рамките на сајмот, покрај продажниот дел се организираат и промотивни активности, при што ќе се одржат вкупно 33 промоции на нови дела и автори. На сајмот учествуваат над 60 издавачки куќи кои најавија представување на своите најнови изданија, кои покрај промоциите најавуваат и големи сајмски попусти до 70%. Денеска започна сајмот на книга кој ќе трае до 14 септември. Билетите за сајмот изнесуваат 50 денари, а посетителите на влезот треба да покажат сертификат за вакцинација.